Заживува кластерот за креативни индустрии на Источниот Плански регион, како дел од проектот за меѓугранична соработка помеѓу Македонија и Република Бугарија. На работна седба во Штип се одржа основачкото собрание на кластерот, во кој се вклучија 30 на фирми од регионот. Целта за оформување на овој кластер е да се заштитат интересите на неговите членки, кои пред се мали и средни предпријатија, и да им се олесни настапот на различни пазари во земјата и странство, при што таму можат да се појавуваат и заеднички како еден бренд од источниот регион. Носител на проектот е Центарот за развој на Источниот Плански регион, заедно со Општина Гоце Делчев. Вкупната вредност на проектот е 500.000 евра. И денеска сме тука да се официализира работењето оваа иницијатива за создавање на кластер за креативни индустрии. Ова е основачко собрание, имаме преку 20 представници на различни фирми и физички лица од овие креативни индустрии, значи тука мислам на модни дизајнери, архитекти, мултимедијални индустрии, занетчи, уметници, сите кои што работат заедно, кои што создаваат некоја вредност со свој интелектуален труд, кај што го вградуваат својот интелектуален труд и целта е да создаваат некоја економска вредност со тоа. Во кластерот, освен веќе разработени бизниси од креативните индустрии, вклучени се и почетници, што на основачкото собрание беше оценето како особено позитивно. Драго ми е што покрај оние веќе искусни собственици на фирми, имаме тука представници и на млади, имаме студенти доста од факултетите овде во Штип, значи они проявуваат интерес и проявуваат ентузијазам, имаме и уметници кои што за нив они си се стручни во својата област. Значи они се уметници, меѓутоа економскиот аспект на креативните индустрии не им е толку познат. И сега заедно има интерес преку овој кластер, значи повеќе да го повеќе да се внимава и на тој комерцијален аспект. Значи во ист момент да се промовира уметноста и културата, традицијата, наследството во овој регион, но од сето тоа да се создава и приход. Брегалничкиот регион е прв во државата во кој ќе се работи на зголемување на конкурентноста на креативните индустрии и ќе се мотивираат малите и средните предпријатија од оваа дејност да размислуваат за иницирање на заеднички активности. Оформувањето на кластерот треба да овозможи и заживување на одделни занаети, што поради различни причини се подзаборавени, а шанса за тоа се овозможува преку соработката со сличниот кластер што постои во соседна Бугарија.